Драги гледачи, добар ден. Добродојдовте во најновото издание на нашиот и ваш подкаст Демократски импулс. Јас сум вашиот водител Трајче Китановски, а вие го гледате најновото издание на Демократски импулс. Денеска ќе имаме мощно интересен гостин, како и секогаш. Денеска ќе ни биде автор, новинар, колумнист Гордан Стошевиќ. Баш Стошевиќ. Еден од основачите на партијата Левица. Токму и за тоа е, мислам дека една од главните теми ќе биде Левица. Не мора да биде главна. Вашето дејствување во Левица. Ја мислам да го оставиме тоа покасно. Прво да се заблагодарам, значи, на поканата. Чест ми е што сум во подкастот, значи, Демократски импулси. Се надам дека ќе биде интересна дискусија која ќе водиме во наредните, не знам, час, час и половина, 2 часа. Убеден сум. Се надам дека ќе биде конструктивна, така да уште еднаш моја благодарност до тебе. Секогаш. Имаме многу што да си кажеме, токму и тука сме, токму и заради тоа. Мислам дека најдобро е да започнеме заради тоа што вие сте, дали ќе одиме на вие или на ти? Јас предлагам, значи, строго без пресирање. Тоа ми е многу протоколарно на вие. Тоа племството на времето на аристократите или на властодржците, кој сакало да им се додвори и почнало. Значи, така почнало со баш вие. Така, баш така, у суштина, да. Така да ние сме лично на ти. Добро, Гордан, ти си новинар. Мислам дека најдобро е да започнеме од самите твои почетоци, новинарството. Дали во Македонија постои слободно и независно новинарство? Уф, ово прашање. Тешко прашање. Дрито, што би рекле италијаните. Па, за некои релативно е тоа дали има, значи, добро новинарство и колку е квалитетно. Па, јас сум пред се, значи, алтернативен новинар. Морам да потенцирам, имам свој медиум веќе со години, значи, свој вебсајт кој пред се е интернационален. Слободно спомни кој е тој. Да, Il Grido del Popolo, или во превод се вика Крик на народот. Објавувам текстови на повеќе јазици, или точно осум или девет. Значи, мултилингвален е пред се. Осум или девет јазици? Да, значи, сајтот објавува текстови на англиски, шпански, руски, српски, словенечки, македонски, меѓу другото, нели? Па не познавам некој сајт тука општо на Балканот. Па јас сакав да се фокусирам, да, јас сакав да се фокусирам пред се на поголема, значи, шаренолика читателска публика, која, нели, припаѓа по дефолт на левиот политички спектар. Од каде ти се гротото од твојата публика? Од која држава? Од кај нас или од некоја соседна? Па, најчесто се објавуваат текстови на српско-хрватски јазик, така да читателската публика е грото сместена на простор на екс-Југославија, значи, говориме од Македонија па до Словенија. Сега помладите генерации, можеби поради јазичната бариера, словенечки, македонски, доволно немаат познавање, па затоа се форсира малку повеќе пишувањето на српско-хрватски јазик, за да биде разбирливо, нели, за пошироката публика. Така, али така. Генерално темите се дефинитивно кои обработуваат исклучиво и само исклучиво лев политички општествен спектар, значи. Па ти си еден од ретките имено новинари кај нас што има гостувано и на многу, значи, медиуми во странство. Точно. Италија, значи, Србија, Хрватска, мислам дека, да, сум пишувал, меѓу другото, автор и колумнист сум бил на еден од најреномираните, значи, тоест една од најреномираните леви платформи на Балканот, тоа е Нови Пламен. До пред неколку месеци пишував активно таму. Сум пишувал за медиуми кои припаѓаат на исто тој културен спектар филозофски на Балканот, познат е Пулс магазинот, исто, да, со седиште во Србија, доста авторски текстови мои отишле таму, но меѓутоа сум пишувал и за некои си медиуми кои се надвор од Балканот. Во Италија мислам дека си единствен македонец. Да, морам да потенцирам дека два медиуми имаат објавувано мои текстови, некаде таму 2017, 2018, едниот е Маркс 21 и другиот е Контропијано, а тоа што спомна дека сум единствениот, уствари сум единствениот новинар кој направил интервју со жив припадник на Црвените бригади, тоест со водач на Црвените бригади. Значи, тоа е покојната веќе, за жал, Барбара Балзерани. Јас имам направено интервју, значи, Како настана таа соработка? Па јас Барбара Балдзерани ја запознав преку мои пријатели кои се, се разбира, лево ориентирани, кои припаѓаат на една од комунистичките партии во Италија. Значи, мора да е лево. Мора да е лево, не може никогаш десно да е, се разбира, по дефолт одиме на лево. И стапив во контакт со неа, ја запознав, тоа е една феноменална жена, која пред се еден ерудит, едуцирана жена, значи, припадниците на кои се ословени, нели, од системот во Италија како терористи, сите имаат лежено долги години, значи, во затвор. Многу од нив се осудени, значи, на доживотен, потоа се амнестирани, а она има поминато 26 години, значи, во затвор, 2011 е пуштена на слобода, има напишано пет-шест книги за нејзиното политичко, општествено делување, за црвените бригади. Една од ретките која никогаш не се покајала за она што, значи, го застапувала како идеја, значи, во црвените бригади. Во затвор лежела за идеологија. Да, за жал, црвените бригади исто се окарактеризирани како терористичка организација, но меѓутоа пред се морам да појаснам дека тоа е марксистичка револуционарна организација, која постоела од крајот на 60-тите па до 80-тите години, поготово во времето на оловните години. Значи, доста специфичен развој на настаните, општо со политички турбуленции во Италија. Има и кај нас многу лежено наши македонци во затвор за идеологија, како што се, ако не се лажам, Панко Брашнаров и братот на Пито Гули. Да, и уште многу други. Панко е, да, знаеме, позната историјата, нели, после повоена Југославија и одредени Македонци кои има завршено на Голи оток, како казненици. Но ова е сосема нешто друго. Нивната револуционарност е многу поагресивна, значи, многу поизразена. Плус, ние говориме со пенкало и со Да, значи, тука нема теорија, тука има и пракса, значи, црвените бригади имаат направено такви акции, они имаат дури, значи, земено како заложник високо позициониран НАТО генерал, значи. Тој е генералот Дозиер, значи, го имаат киднапирано. Тоа му доаѓа слично како аферата Мистон. Да, значи, само они во едни констелации кои биле многу потешки, значи, за изведување, правиме Мистон на почеток на 20 век, овие се веќе длабоко влезени во 20 век. Кога и тајните служби се многу моќни, значи, кога има длабока конекција измеѓу најмоќните, нели, типа ЦИА, КГБ, Значи, ни тајните служби не успеаат да го спречат или италијанските. Па да, они уствари го киднапираат премиерот Алдо Моро и е егзекутиран на крај од припадници и затоа и се осудени. Другарката Барбара Балдзерани е последниот, буквално, водач кој е уапсен 85-та година. Значи, е подоцна процесуирана. Дали она можеби учествувала во овој чин? Да, она директно нема учествувано, значи, во киднапирањето на Алдо Моро. Таму учествуваат некои поекспонирани машки членови, како Марио Морети. Добро, но можеби е организатор. Еден од, но не е извршителот. Она не е сепак извршителот, но е пред се врвен интелектуалец кој многу добро го познава историскиот и диалектичкиот материјализам. Значи, они итекако добро го простудирале Маркс и биле свесни она што говорел и пишувал своевремено. Прво економистот Маркс, а после и филозофот и се останато, нели? Така е. Тоа е интересно, али можеме и за во некоја друга прилика да оставиме. Во Македонија има цензура или, како што спомнавме, автоцензура? Што мислите вие? Дали има слобода на говор? Дали можеби вашиот медиум е цензуриран? Не, мојот медиум, бидејќи е алтернативен медиум и кој нема голема читателска публика, дури не се ни следи. Јас можам категорично да кажам дека скоро да немам читателска публика во Македонија, дека не е читан од македонската јавност, дури не ни знаат. Мислам, кој знае за веб-сајт кој се вика Il Grido del Popolo или во превод Крик на народот? Името му е тешко, знаеш. Па Il Grido del Popolo е во суштина надоврзување на еден медиум кој е социјалистичка или лева авангарда, крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, во кој помеѓу другите работел и Антонио Грамши, инаку мој, да не речам, политички идеолог. Значи, име кое дефинитивно кај мене е високо на прво место поставено. Значи, така, за мојата наобразба сиве овие 20, 30 години. А за тоа дека цензура има, не знам како може да го сфатат луѓе као цензура, она, медиумите се во сопственост на капиталистите, имаме хиерархија, имаме сопственик на одреден медиум, имаме, значи, директор на тој медиум, имаме уредувачка политика со уредници, заменици уредници и на крај последните ешелони се новинарите. Сеа, прашање е дали веќе не само во Македонија, општо во капитализмот имаме новинари кои може да се одважат, дали, нели, да имаат свое мислење. Новинарите се доволно слободни во тој контекст? Нема, јас тврдам дека нема, затоа и сум алтернативен новинар, затоа и не работам во мејнстрим новинар, значи, немам потреба, не чувствувам потреба да работам во било која телевизија или радио во Македонија кое е присутно во етер. Затоа и го формирав, значи, мојот медиум као веб-сајт интернационален пред се, кој служи за едукација на социјални, маргинални групи, па и работничка класа, и покрај тоа знак прашање денес, нели, колку имаме работничка класа, или ако имаме, веќе не можеме да негираме дека, сепак не можеме да кажеме дека имаме потполна автоматизација на трудот. Има држави као Германија кои има 7% едва автоматизација на труд. Јапонија е нешто подобра, 10, 15. Но во услови кои имаш автоматизација на труд од 1 или 2%, сѐ уште работничката класа итекако важна алка. Значи, во самиот капиталистички систем. Но меѓутоа, за жал, веќе не е класно освестена таа работничка класа. Они дури и со поградни имиња денес се оквалификувана, типа прекаријат. Никој денес не говори работничка класа. Така. Номади, не знам, вакви, онакви, дигитални, мануелни. Имаш, ако веќе имаме дигитални, имаме сигурно и мануелни, па колку имаат заминато тука да работат во германски фабрики од Македонија. Има 500, 600 илјади минимум луѓе заминато последните 15-тина, 20 години. Да. И тоа е Кој е крив за иселувањето? Кој е виновен за иселувањето? Виновна е, значи, политичката клика која ја гледаме веќе 30 години. Значи, они велат дека од сите држави во светот има иселување, дека тоа било нормално, така некако се правдаат. Тренд, да, има, постои, значи, од секогаш во историјата на човештвото постоеле миграции, да не се лаже. Миграции имало, значи, пред 100 години имало и пред 1000 години миграции. Но ако погледнеме денешните, значи, миграции, они се исфорсирани, значи, или поради лошите економии, или поради лошото владеење на политичките елити. Македонија може да ги заокружи, значи, и двата проблеми. Да, ние имаме едно владеење на едни повластени касти кои владеат од 91-ва наваму, тоа се знаеме, значи, кои партии, не мора ни да ги спомнеме, сите знаат, значи, две партии од македонскиот или една или две партии албански. И ако се прашаме каде е грешката, грешката е таму што ние Македонија не се погриживме да ја направиме граѓанска држава да биде. Значи, да имаме граѓански партии. Зашто на партиите од 91-ва наваму се даде национална конотација, албански, македонски? Ние ако видиме и државата функционира по Бадинтер. Мислите, значи, дека тоа е погубно? Тоа е погубно. Штом немаш ти граѓанска држава, немаш граѓанско општество, како не? Значи имаме поларизација, во секој сегмент имаме. Значи, тоа е еден од продуктите на поларизацијата во општеството е државната администрација, која е зголемена за 250% од 91-ва наваму. Зар не е погубно тоа? 250%, два и пол пати. Дали? И јас се прашувам до каде, колку треба, 500 илјади администрација да имаме, па држави како, еве ќе го спомнам, многу е далеку, ама мене као држава ми се јако допаѓа, тоа е Нов Зеланд. Држава која е далеку поголема по население од Македонија, која има три пати помала администрација. Како може нивната администрација да биде, значи, толку ефикасна толку транспарента меѓу останатото. Јас сум имал прилика да живеам и надвор од Македонија долги години, значи, сум живеел и у соседна Србија и Хрватска, сум живеел и у Словенија, значи, долги години, 6 години живеев у Љубљана. Сум имал прилика да идем во Италија доста време. Неколку месеци имам искуство животно и во Данска. Јас кога отидов, кога видов како функционира данското општество, тоа е нешто неверојатно. Толку ли е тешко да се преслика тука? Не може да се преслика, значи, имате проблем со генетски код, со менталитет. Македонецот не може да биде данец никогаш, да не се лажем. Во кој контекст? Култура? Во секој поглед, значи, прво, еве, можеме да тргнеме од културата, значи, погледот на животот, на околината, имаат они толку софистициран начин на живеење, да тоа е нешто неверојатно. Како гледаат само на еколошките прашања. Али зашто да идеме толку далеку? Еве, не мора да ја земеме Данска, еве ќе ја земеме Словенија. Јас кога направив репер измеѓу Словенија и Данска, видов дека словенците заостануваат у некои сегменти, типа економија, сѐ уште немаат таков развиен висок стандард, немаат високи плати, на пример, како во Данска. Но меѓутоа, од еколошка гледна точка, словенците, дали се верува, тоест дали ти се верува дека Словенија е пред Данска? Долги години Љубљана е зелен град на Европа и Словенија 2021 беше прогласена за еколошки најчистата земја на планетата. Дури пред Норвешка, пред Швајцарија, Канада, Нов Зеланд. Значи, неслучајно добила. А затоа Македонија, А затоа Македонија, па еве, ако се вратив пред 2 години, па не го зимаме Охрид, еве, ќе го земам јас моево градчот кај што ја доаѓам, Сакам да кажам, Охрид беше под капата на УНЕСКО, веќе не, веќе не. Значи, Охрид го загуби статусот. Охрид, ако јас се прашувам, Охрид требаше многу одамна да изгуби статус, можеби 91. година. Зашто ние немаме чувство за нешто што е вредно, а било под капа на УНЕСКО, значи на Обединети нации. Е, ние сега не гледаме. Урбана мафија на сите страни се гради, каде ќе се текнеме? Не може тоа. Ти доаѓаш од Свети Николе? Ја доаѓам, да, од Свети Николе. Сум излегол од свои 18, 19 години, останав долги години, живеев у Скопје. Излегував, значи, надвор, се враќав пак у Скопје. И кога се вратив последниот пат сега, значи, после пандемијата од Љубљана, 2022., нели, есента, Што ти требаше? Па околностите наложија така да ми истроши баги пандемијата, имав горе отворено антикварница, антикваријат свој. Меѓу другото, отидоа неколку десетина илјади мали фирми, пропаднаа буквално. 10.000. Неколку десетина илјади, не 10.000, неколку десетици илјади, значи, во прашање беа. Страшна работа. Значи, секторот беше срушен, тој поготово. Што ми остануваше друго да се вратам. И замисли, се враќаш, не се враќаш од Љубљана сеа у, не знам, у Загреб или во Сараево, Белград, или еве во најлоша ситуација во Скопје, него се враќаш во едно место кое потекнуваш, во едно онакво мало место кој уште пред многу години убаво у филозофијата на Паланката Константиновиќ опишал, значи, како функционира тој дух на Паланката. Значи, тоа е малограѓанштина типична која го разјадува човека и духовно и материјално секако. Ја кога дојдов, прво јас се враќам после 25 години у градот и доживувам прво културолошки, Трајче, шок. Културолошкиот шок е на прво место. После економскиот, немаш излез, невработен, одиш у агенција за вработување. И после све останато редиме, значи, од шок до шок само. После иде депресија. Па, знаеш како, јас имам и издувен вентил, значи, и покрај тоа што се враќаш у едно такво место кај што е убиен и последниот атом, она животен здив што се вика, кај што треба да си, не мора да си у некоја тенденција сега, али мораш да имаш културен забавен живот, да појдеш у театар, да појдеш кино, проекција да изгледаш, тоа го немаш. Можеби еднаш, два пати, три пати годишно ќе имаш некоја манифестација као Свети Никола, тоа слава на градот, па ќе имаш прилика да присуствуваш на културен настан, некој уметничко друштво или не знам што. Град кој е тотално уништен, значи, у секој поглед. Свети Николе, 82., 83. година, значи, говориме само година, две после смртта на Тито, нели? Југославија е, сѐ уште се држи, но е на климави нозе. Значи, у тогашна Социјалистичка Република Македонија, градчето мое е на шесто место по бруто народен доход. Значи, било многу добро. Едно од најбогатите, значи, побогати се Штип, Пробиштип, Кратово, Скопје и уште еден град. Битола. Значи, не, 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 Битола не е, значи, не е ни Прилеп, не е ни Струмица, не е важно, али ние сме на шесто, не е ни Охрид дури, значи. Овие каде што има развиена индустрија и рударство, тие се по дефолт најбогатите, значи, во тоа време. Па јас се сеќавам, значи, во мое време какви брендови постоеле во Свети Николе, типа Бата била пресутна, Борово, Чик, Ангро кожа и гума, значи, тие се мртви, не постојат, нели, со транзицијата. Приватизација. Тоа се огромни претпријатија, значи, граѓаните имале изразена куповна моќ. Значи, еве, моите биле фабрички работници. Значи, ја потекнувам исклучиво од работничко семејство. Но меѓутоа можеле да си дозволат да одат и да купуваат. Ние сме имале Нама, народен магазин, огромна стоковна куќа на шест ката, од игла до локомотива можело да се купи тогаш. Дај да видиме сега, да појдеме во Свети Николе да ја видиме куповната моќ на просечен светиниколчанец. Кој е? Добро, сега луѓето во Свети Николе од што живеат? Буквално крпат крај со крај од ништо, уништена тотално економија. Земјоделие или Пропадна. Што? Па какво земјоделие? Нема, никој не работи земјоделие веќе. Какво земјоделие? Има тоа, на прсти можат да се избројат и тоа се капиталисти. Значи, луѓе кои имаат илјадници, илјадници хектари, кои зимаат, значи, земаат ова, како се вика, од држава, Субвенции. Субвенции, значи, мислам, каде субвенции, дај да видиме како у Данска, ја кога им спомнав, значи, на дански мои пријатели, дека постои субвенции, они се изнасмеа, вика, какви субвенции? Што е тоа? Очекува тука као државата. Не живееме ние веќе, луѓе, у социјализам од 91-ва, 33 години. Треба да бидеш сам способен во капиталистичкиот пазар да се снајдеш и да пласираш. Мислам, која држава, какво штитење? Тоа е регулација веќе. Значи, ние не сме Кина у која имаш државен капитализам. И сепак се прашува партијата. Да. Значи, и нема, луѓето животарат едноставно. Пази, Свети Николе во тоа време го поседува петиот или шестиот најголем земјоделско-индустриски комбинат. Само уште неколку надвор од Македонија, во Србија и во Хрватска има поголеми и мислам дека Пелагонија има поголем капацитет, ЗИК Пелагонија. Со неколку илјади вработени, тоа е се пропаднато. Имаат за 1 евро буквално, олигарсите македонски го имаат земено, транзициските профитери. Гордан, сето ова што го разговаравме сега, само по себе ми потекнува едно прашање да те запрашам. Слободно. Дали сите овие проблеми што ги спомна сега, впрочем, беа кај тебе лично, како некоја иницијална каписла за да ја создадеш партијава Левица? Иако ти не си, нормално дека сам Да, не сум иницијатор, јас сум еден од оние 40-тина, 50-тина луѓе кои, Дали твојот порив беа овие проблеми што ги спомна сега, или како? Што се случи? Па љубат денешните, Како настана, впрочем? Љубат денешните припадници на Левица да кажат дека се деца на транзицијата. Па и јас сум дете на транзицијата, имам 45 години, немам 65 или 75. Како беше она, не можам плочки да си ставам во купатило, а сум професор. Ја немам потреба, моите се уште од социјализмот. Јас живеам у зграда изградена 86-та година. Значи, и плочките не ми се сменети, па 40 години ми стојат исти во купатило. Зашто да ги менувам? Убави ми се, квалитетни социјалистички, Белдезен, феноменална плочка. Немам потреба. Се жалат дека така некои се виде. Стварно, им паѓаат, не знам зашто им паѓаат, мене не ми паднале. Ниту една плочка нема. Слаб лепакот, најверојатно, не знам од кој лепак земаат. Како, впрочем, настана Левица и зашто? Левица, кој Левица беше, да се разбереме, сега сериозни да бидеме малку, па и сега бевме. Ќе помислат дека не сме сериозни. Левица, ние бевме у суштина авангарда. После 91-ва, како идеја, никогаш не се јавило, значи. Авангарда во вистинска смисла на зборот, не е сегашниот. Јас со гордост можам да кажам дека ние припаѓаме на авангарда. Тоа е, времето е такво, ние сме авангарда. Значи, и тоа тлееше, значи, тоа тлееше со години. Али тоа со години како идеја тлее, значи, претходно, можеме да се потсетиме дека и во владењето на партијава која сега македонска на власт и во претходната која беа на власт, нели, до пред три месеци, во Македонија се случува социјални експлозии. Од останување без работа на илјадници работници, значи стечајци, до студентски протести, до пленуми, до типа протести од аспект на кога ќе се случи, не знам, убиство, намерно, грозоморно убиство на млад човек кој што беше смртта на, нели, морам да спомнам на Мартин Нешковски, Мартин Нешковски. Млада особа, 2011. Додуше, тогаш беше актуелно, нели, затварањето на плоштадот. На А1 телевизијата. Да, тоа на плоштадот, тоа беше спонтано. Не постоела никаква организација. Јас, еве, значи, децидно тврдам дека првите, барем седум, десетина, петнаесетина денови, јас бев активен таму до осмиот ден, значи, на оние спонтани протести. И бев еден од Говориме за 27 април, што се случи. Не, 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 зборувам многу порано. Зборувам на месец јуни, изборите кога беа 2011, убиството на Мартин Нешковски. Ова 27 април, многу подоцна, 2017, така, тоа. Значи, 2011, во таа смисла, значи, такви протести, значи, граѓански револти и се случувало, значи, спонтано движење. И сега секако удел земале одредени невладини здруженија, организации, нели, разноразни либерални леви платформи, постоеле од секогаш, ги има, нели, во овој наше македонско општество. Можам да кажам дека таа идеја беше добра и беше оправдана пред се. Се познаваше со кредибилна, останатите не, па како ние, се знаеш, споите? Идејата беше вака, кога се среќававме ние луѓе, меѓу себе, кога говоревме дека решението ние уствари сите бевме свесни дека институционалната борба е она вистинската борба. Дека треба да се оплоди сето тоа во една партија која треба да влезе, значи, да влезе еден ден во парламентот, не мора власт да освои, не мора ни у наредни 10, 20, 30 години да Да има освои власт. Некаква си одредена моќ, она ќе која биде ќе раководи. Да, не, она ќе биде плюс коректив на власт. На општествените неправди прво, значи, а после и на власта. И тоа е тотално легитимно, да се разбереме. Нормална работа. Формирањето на левица, значи, е најлегитимното нешто што требало да се случи на политичката сцена во Македонија. Зборувам, значи, во плурална Македонија, после 91-ва година, во повеќепартискиот систем. Добро, кажи ми го првиот состанок кога се Состаноците се одвиваат парцијално. Генерално јас на некои сум присуствувал, но на повеќето не сум присуствувал. Ме контактирале луѓе, значи, кои исто ја застапувале таа идеја, се до оној момент додека не се решивме да ја оформиме партијата. Да формираш партија во Македонија е Сизифов посао. Само Сизифова работа е, пошто во Европа секаде во нормална држава, као Босна, као Хрватска, Босна не морам да ја спомнам, она е у Западен Балкан, и географски и политички секако припаѓа тука, но е во малку подобри држави, као Хрватска, Словенија. Таму ви требаат 100 или 200 потписи да формирате партија. Тука е ѓаволски тешко. Овдека е 1000. Ја мислам дека нема изненадување да биде ако сега големи партии побараат и 5 или 10 илјади во иднина да биде. И тоа е веќе ирелевантно. За да не може никоја партија да направи. Да, за да одиш партија да правиш. Мислам, и нема потреба веќе некој да се мачи да прави, пошто тоа е стварно тешка, тешка работа. Одење во суд, вадење документи дека не си осудуван, други документи, заверување на нотар, приложување сите тие 1000 потписи, значи, и тоа се 1000-те основачи на партијата. И пленумот се одржува на почеток на февруари 2016 година. Вие имавте пленум. И таму беше, значи, пленумот е највисокото раководно тело кое се одржува на секои три години. Испод пленумот постои Централен комитет, па постои президиум и се пониски, пониски ешалони. Дали Димитар Апасиев беше дел од тој пленум или подоцна? Да, он е еден од основачите, значи, он е од сам почеток на левица. Мислам, може да се зборува било што за некои луѓе, не само за него, но меѓутоа, кога зборуваме за основањето на партијата, да, он и сите останати. Дали првичната идеја беше да има претседател таа партија или не? Заради тоа што имам слушнато дека претседател подоцна Дошол дека не било договорено да се разбереме, откако, значи, заврши проектот или идејата Левица, како Левица која јас ја познавам, значи, кога си заминавме сите ние од таа партија, и покрај тоа што некој сака да каже денес гордо дека избркале или се, добро, можеби е за мене, нека кажуваат дека ме избркале, не е проблем, нели? Ќе дојдеме. Меѓутоа, и до има луѓе, тоа не е има проблем. Луѓе кои си заминале, значи, биле резигнирани, значи, од односот внатре. Партијата, првично како партија формирана со такви раководни тела, дали постои поголем степен на демократија во едно општество, па и во една партија, ако немате претседател на партијата, него имате колективно тело? Значи, сите имаат право на глас подеднакво внатре. Имате централен комитет составен од 50 луѓе и сите 50 луѓе им се слуша мислењето. Дали е тоа повисок степен на демократија или кога имате еден вожд и се чека, да, и се чека, значи, неговиот параф или неговото аминување. Значи, целта беше првична да одлучува мнозинството. Тоа е идејата на Левица, значи. Така и се создаде. Токму така и се создаде и тоа, значи, ние требаше, значи, како авангарда да демонстрираме демократија во Македонија. А еден од степените на демократијата е и на тоа како функционира внатре една партија. Значи, статутот беше напишан феноменално. Значи, се знаеше во статутот прецизно кој одлучува, како се одлучува, највисоките органи на партијата, кои се, значи, кога се одржува централен комитет, на колку време, кој членува се во централниот комитет, кои се членови на президиумот, кој носи одлуки, кога се носат важни одлуки, пленумот кога се свикува, значи, сето тоа беше убаво дефинирано, за разлика, нели, кога имате еден претседател, кој сепак избран со акламација. Како се случи токму господинот Димитар Апасиев, сегашниот претседател на Левица, да каже: "Ова веќе вака не бива, од денеска јас сум претседател"? Уф, па тоа не се случува преку ноќ. Значи, тоа е процес. Тоа е процес, тоа е процес внатре во партијата. Тие состаноци кога се тоа одлучуваше? Генерално вака, партијата ако е создадена, значи, 2014, 15, зборувам, се создава тогаш. Официјално не е создадена, но она се создава. Да. Ткивото нејзино, кој кажав дека од различна провиененција припаѓале луѓе. Имало од лев центар, умерен, иако ја тврдам дека не постои центар во политичката теорија. Тоа го вика исто и Кен Лоуч, еден од најреномираните, значи, општествено ангажирани режисери на сите времиња, најдобри филмови човекот има направено. Он има кажано вака: ако се движиш ти посред улица, сигурно те удри автобус или камион, мораш да идеш или лево или десно. Значи, немаш центар, да се разбереме каков центар. Значи, и имаме од тој лев центар, значи, умерен до радикална левица постоело кај нас, значи. Но проблемот по мене е кога веќе ние сакавме да демонстрираме демократија, ние изгледа не го проценивме, значи, капацитетот на македонскиот електорат. Во Македонија и ден денес не постои политичка култура, да се разбере. Дали направивте грешка со Димитар Апасиев? Не, прво грешката беше тоа што во самата партија толку се демократизиравме да дозволивме да постојат и фракции внатре во партијата. Имало четири фракции, ако не се лажам. Има една официјална и неофицијална. Ленка. И една со тенденција. Не, тоа се невладини организации, значи, тоа се припадници кои претходно доаѓаат од Ленка и од Солидарност во партијата. Во партијата. А внатре во партијата, тоа што некој сака да се кажува дека е ленкист или е некој од Солидарност, тоа нема благе везе, значи. Правиме муабет на папир една, тоа е троцкистичка, екстремно лева, значи. Јас можам да кажам дека они се едни од виновниците за сите случувања. Тоа е таа лева, крајно лева фракција, тие троцкисти. А, троцкисти. Значи, тоа беа шест-седум луѓе, значи, не сакам да спомнувам имиња, сами ќе се препознаат. Така. А од друга страна, Зашто, што направија они? Што променија они? Они нема, они беа теоретичари. Они само теоретизираат, теоретизираат. А пракса слабо идеше. Пракса слабо. Од друга страна имаме, значи, истото се случува но политички, идеолошки со нив никогаш не може да најдат заеднички јазик. А, значи, тешки за Да, и меѓу себе, значи, се гледаат како еден вид реакционери внатре во самата партија. Значи, и што се случува? Тоа тлееше, значи, со месеци, со месеци, со месеци, со месеци. Се чувствуваше на одредени централни комитети, на кои јас дури доаѓав од Љубљана само на два дена, доаѓав во Скопје, дури дома не одев во Свети Никола, значи, доаѓав во Скопје само за да одам на централен комитет и се враќав. Еднаш само успеав да отидам до Свети Никола и тоа ми беше. На еден таков состанок, или како да го кажам, кога сте се вратиле од Љубљана, дознав дека сте биле избркан или полиција било викано или дали е тоа вистина? Вестиве почнале да се шират. Па имаме информации. Вие доаѓате дури од таму, токму заради состанокот и Па нешто добро, тргнало. Ајде веќе кога начнавме муабетот да го кажеме. Да. Мада мислам нема потреба, не ни сакам никаков публицитет, не барам. Публицитет, но веќе кога го начнуваш ова, гледам дека некој дојавил, дека сепак излегло тоа. Ја мислев дека никој нема да се случи да ме праша за ова. Точно е, тоа беше претпоследниот централен комитет. Меѓу другото, јас сум влегол со неколку од нив, тоест од сегашната левица во конфронтација. Тогаш, меѓу другото, беше на претходниот, пред тој, предпоследниот ЦК, каде што се расправаше дали да се оди со движењето „Бојкотирам“. Јас реков дека ние немаме потреба да се едноставно компромитираме да одиме, нели. Јас дури бев и со гордост можам да кажам дека јас сум единствениот припадник на левица, зборувам на таа левица, нели, од 2015, 16, 17 година. Како што умеете да кажете таа левица што ја препознавате. Да, тоа е авангардата, значи, во која бев против шарената револуција, и јас знаев дека едно зло со друго не може да се замени. Они сите учествуваа, беа и со знамиња, беа со, ја секојдневно, значи, тогаш имав активен Фейсбук. Пред времето. Ја бев далеку, далеку, значи, пред нив. Мои одредени написи тогаш, сѐ уште ја немав страницата, сајтот, мои одредени написи тогаш ги споделуваше гордо и една почитувана професорка универзитетска, која патем беше една од кандидатите за претседател. За претседател. Значи, после тоа се случија некои работи и го изгубив контактот со неа, она веќе не сакаше да комуницира. Добро, Гордан, каде настана конфликтот со сегашниот претседател? Што се случи на тој состанок? Конфликти имаше повеќе. Па на тој состанок вообичаено, значи, јас се држев строго до статутот. Статутот стар предвидуваше дека он е достапен и у пишена форма може да го најдат. Колку и да тврдат дека тој статут е нелегитимен, Како може статут тоа време, во тоа време итекако беше легитимен. Сега они си имаат нормално нов статут, кој е изменет скроз. Во тој статут, во членот 31, став 2, се вели дека на седница на Централен комитет, која се одржува, а на која се говори или се разгледуваат важни прашања, значи, може, значи, по исклучок да присуствуваат и надворешни членови, кои не се, значи, членови на Централниот комитет, Значи, и симпатизери. И симпатизери или експерти. Значи, без право на глас. Добро. И јас сум свесен за тоа дека јас немам право на глас. И јас и не гласам. Но меѓутоа јас имам право да искажам свое мислење на таква седница, ми беше тоа ускратено со гласање на колективно на ЦК. Значи, предлог се даде дали Гордан Стошевиќ треба да присуствува на оваа седница или не. Кој е за, кој е против. Тоа се згреши. Од 50 луѓе, 45 гласаа јас да си заминам, само пет гласаа јас да останам. Значи, као сега знам кои се тие пет луѓе. Значи, не е важно, нема потреба да ги спомнам. Да, да. И јас реков, не излегувам од седницата. Ајде да видам кој е маж што се родил овдека да ми изнесе со столица мене. Има таму доста мажи. Има, па 45 мажи беа присутни и пет жени. Ја бев 51-виот тогаш. Значи, 45 мажи, шта? Да, ама види ти за белја, никој не служел воен рок од нив, еј. И си викаш, кога ќе влезе агресор, а они се револуционери, како ќе ја бранат држава од надворешен агресор? Да, да, да. Ја им реков да им купам нешто, некои цвеќарски радњи, икебани да продаваат, пошто така можеш само агресор да пречекаш, нели, со црвен тепих и со цвеќенце. Не знаеш пушка да раководиш, пиштол. Револуционери. Они се револуционери. Во кошули. Без разлика, може да бидат и во тренерки, сеедно е, значи. Сигурно знаат кој е дрес кодот нивен, иако популизмот денес не познава граници, нели? Можеш да глумиш лудило ти, да одиш, не знам, скоцкан, убаво, прикладно облечен, а да живееш комунистички, а можеш да глумиш дека си комунист, а да одиш онака оскудно, демек се тресеш, ја. И што се случи кога им кажа: „Не излегувам, јас сум тука“? Уф. Јас од Словенија сум дошол, место да ми симнете капа, вие ме бркате. Па ја очекував некој маж да се јави да дојде да ме скорне од столица, си викам, станам од столица. Не станувам, едноставно не може никој. Ја морам да бидам присутен тука, зашто се одлучува по важни прашања денес на тој состанок и не може никој да ме. Зашто ја се држам до статутот на партијата. И ништо. Нема мажи. Нема мажи, бидејќи нема мажи, еден од мажите се јави во полиција и кажа дека има проблем и јас сега, на мое големо изненадување, бидејќи Претседателот да не? Немаше тогаш претседател, значи, тогаш немаше претседател. И дојде, после час, час и половина, дојде полиција, дојдоа неколку полицајци со марица надвор, со овакво. Јас се легитимирав. Со марица дури? Па, кола ли беше, марица ли беше, не знам, решетчиња од страна има, онака. И јас се легитимирав, нормално е дека треба да се легитимираш, и покрај тоа ништо не побараа кој сум, шо сум, да го ја прекршив на било кој начин редот и мирот внатре, значи, во хотелот во кој се Ти не си се тепал, ти не си се дерал, ништо, не си викал, ништо. Мене ќе ми сврле обезбедувањето на хотелот, да се разбереме таму. Значи, доаѓа полицијата, они нема што да прават, тука се, они почнуваат мене да ми се силат као видео полиција, почнуваат одредени, па внимавај, одредени луѓе, тогашни членови од партијата, кои него го поддржаа, имаа мажи кои вербално, значи, у уста земаа моја мајка. Што збориш? Да, да. Притоа човекот е универзитетски професор во Штип на ГДУ, предава етика. Не сакам да го спомнувам. Он беше еден од најжестоките момци кои со псовки, нели, пред полицијата. Па тој сега е голем маж. Па он е сега голем професор. Он нашата младина ја учи на етика и на морал. Нели, идните академски граѓани под негова палица академска се наобразуваат. И ништо, полицајците се јавија до виш инспектор, како да постапуваат, го праша. Он им рече, у суштина, дека ја бев присутен. И покрај тоа што они после тоа имаат свртено приказната у 180 степени, значи, он им рече дека во суштина они треба да бидат присутни се додека сум ја внатре и ако случајно мене некој ми се заканува или физички мене, дека, значи, они треба да ме заштитат и мене ме штитеа у суштина, а не нив, дека мене треба да ме изнесат. Они очекуваа лисици да ми стават. Они прво млади полицајци, се гледа дека млади полицајци, луѓе кои немаа ни 30 години, 25 години дали има, и они беа изненадени, значи, сето тоа видоа дека нема никаков проблем, дека културно се легитимирав и ништо, они ја напуштија седницата и беа надвор 2 сати. Скоро ја бев внатре сам со полицајци. Значи, мажи проблем дури па направи. Е, па, што? Да, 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 да. Тоа они сакале обратно на Тоа беа револуционери кои патем, истите тие револуционери носат маици со Че Гевара, а со црквени знамиња пред разни црквичиња се сликаат, дали у Аеродром или било каде. Мислам, тоа е политички прво и идеолошки оксиморон. Мислам, ја мислам дека Че Гевара се превртува у гроб. Тоа е нешто неверојатно, значи, во наш политички дискурс. Значи, онакво деградирање на онаква идеја да се случи ова е дно на дното, како што викаат Србите. Значи, Така, така, така. И ништо. Времето поминува, тече времето. Ти си тука, и јас си седам внатре, дојдоа од хотелот, ми понудија дали сакам кафе, чај, останав тука. Имаше тогаш еден другар, значи, повозрасен човек од Кочани, кој имаше некој случај кај него во фамилија, значи, дали беше жена во прашање, мислам дека итен случај беше, беше во болница однесена и се работеше за тоа он да биде поблизу, значи, до таа особа, не да губи време тука и ме замоли неколку пати. Значи, дај да не правам глупости, да се откажам, ова не води никаде, као. И јас сум доста емпатичен човек. Луѓе кои ме познаваат, оние најблиски луѓе знаат дека работи, да, емпатијата секогаш. Мада јас како одминува времето, се држам до онаа позната максима, што повеќе ги запознаам луѓето, толку повеќе ги сакам животните. Тоа е мојата максима. Одлично, Трајче, и тоа е максима која треба сѐ почесто се држиме, значи. Точно. И му реков: „Океј, друже, значи, јас ќе се повлечам, ќе заминам мирно, останатите час и половина, два, колку имате од терминот, пошто треба да дојде некој друг после.“ Значи, бидејќи не можеш ти да седиш вечно таму, имаш термин од 12-1 таму до 6-7 и си заминуваш, значи, после доаѓаат други некои кои имаат закупено простор. И им пропадна генерално тој ЦК, ми кажуваа луѓе после, другари, дека било доста набиена, електризирана. Јас си отидов веднаш, си седнав со некои пријатели после, на чај, на кафе. Дали има капацитет според тебе сегашниот претседател за да биде претседател на Левица? Имам слушано дека на некои од таквите ЦК, како што ги спомнуваш ти, дека дури го нудел својот полов орган за дегустација. Така слушнав во една емисија. Не би сакал да коментирам. Зошто? Има ли вистина во сево? Имаш ли ти слушнато нешто ваква работа? Генерално, на мене лично не ми рекол такво нешто. Се вртеле низ кулоари муабети дека да, го говорел тоа и поготово го говорел, значи, на женски персони, значи, тоа е итекако шовинистички, кога ќе се обратите, нели, на другарка, која при тоа, пази, делите исти идеи со неа, пази, не, сопартика, значи, да. И дека такви чести испади имал, но меѓутоа, нели, тоа е дел од неговото однесување, што домашно воспитување, што како резултат на неговото академско делување. Ја мислам дека он треба како професор универзитетски да биде интелектуална појава, која ќе биде окарактеризирана пред сѐ со едно сталожено, мирно, А он е контра тоа. цивилизациско, човечко однесување. Добро, можеби он сака да биде антипод на таквото однесување, можеби мисли дека подобро е дека на примитивизмот треба да се врати со примитивизам. Можеби е легитимно и тоа. Не викам не. Значи, секој одговара за своите постапки, како јас тогаш кога сум влегол, значи, пресметано и покрај тоа што имав квалификации дека треба да проработат институциите на системот, па да си го добијам заслуженото место, нели, на одредена институција да посетам, зашто сум бил непресметлив. Непресметлив човек не може да го прави она, значи, она може само пресметлив човек да прави. Да отиде онака и да им каже: „Луѓе, полека, има статут на партијата, значи не можете.“ Но, пак ако се вратам, значи, на наредниот Централен комитет, кој веќе скоро и да не е одржан поради немање кворум, и после кој веќе има превземање на партијата, но не каубојско превземање, како некој сака да го каже тоа, го украл овој печатот и штембилот. Тоа им е следното прашање. Дали има вистина дека со фалсификат ја превземал партијата? Постојат, значи, одредени Заради тоа што каде е печатот, таму е и Значи, да се разбереме, ако е тој печат и тој штембил валиден, значи, ја не сакам сега да го амнестирам него од одговорност, но меѓутоа постои цела една екипа, значи, цел еден тим, кои веќе знаеле, значи, внатре што се случува и покрај тоа, и покрај одредени сугестии, кои не само сум ги давал јас, јас давав цело време, дури од Словенија сум давал сугестии на одредени мои другари, дека внатре во партијата има одредени случувања кои нема да излезат на добро. И дека ќе се случи можеби и раскол и превземање на партијата. или пуч, не знам како е соодветниот збор да се каже, пуч, дали преку пуч ја превзел, но он си ги имаше во него, беа печатот и штембилот, отишле, само смениле брава у канцеларија, но таа канцеларија повеќе луѓе имаа пристап, значи, клуч по статут, ако видиме кој све имал од канцеларијата, ќе видиме дека многу личности имале, неколку биле. Имале, но никој не го земал печатот освен него. Не, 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 печатот беше предаден од одредена особа внатре високо позиционирана, во таа партија високо позиционирана под наводници. Нема високо позиционирани, тоа е сепак колективно тело, но доста експонирана особа не му ги предала печатот и штембилот и му рекла дека Димче, дека овој треба да се пасивизира и дека Димче треба да биде правен застапник на партијата и дека он треба да се експонира и тоа е легитимно сосема. А тоа што после се направени одредени превиди во самата документација, во делот на членството, кои луѓе се масовно избришани од членство, ова ме потсетува како 90-та, 91-ва во Словенија, кога на 25, 30 илјади државјани на Социјалистичка Република Словенија, кои се од, нели, од српска националност, босанска, македонска, им е преку ноќ одземено државјанството, биде право на државјанин во новата, нели, држава Република Словенија. И ова така се има случено преку одредени циркуларни писма, преку мејлови се праќа дека не си више член на партијата. Преку мејл. И сега тука веќе имаше спорови и околу јавните гласила, имаш јавно гласила типа службена Facebook страница на партијата. Дали е превземена или не? Обиди за превземање или не? Остана од онаа друга групација внатре што беше најконфронтирана со него, ја задржаа, значи, управувањето го задржаа, они си направија нова страница, сегашната Facebook страница нема никаква врска, не ја презеле они. Значи, нова е. Нова е. И си направиле 100.000 следачи, и тоа е легитимно. Но другото што е легитимно, целиот тој судир, кој внатре тлееше, не беше незанемарлив, онака, као, еј, не е важно што се случува. Као, дај, бе, секоја партија има, нели, фракционерски случувања внатре, опструирање, реакционери има вакви, онакви. Не, ево, ја ќе бидам сега саркастичен. Ако, значи, овие троцкистиве, кои беа теоретичари, паметњаковичи, длабоко суетни луѓе, многу посуетни од него, да се разбереме. И така. Многу полоши. Ако треба квалификации да давам, јас можам до утре да говорам за тоа, но него не сакам, значи, публицитет да им давам на тие луѓе, само ќе речам дека кога веќе тие две струи внатре во партијата, значи, нивниот судир излезе на површина, овие, ако речеме сегашнава левица, ја би ги оквалификувал како монтањари или господата од високите клупи у времето на Француската револуција. И они се пресметаа буквално со нив. Значи, до душа, нели, тоа се две групации кои во различни историски контексти се. Троцкистите се во времето, нели, на граѓанската, значи, војна во Русија, после тоа, нели, во Советскиот сојуз, говориме за 20-те, 30-те, 40-те години, овие се далеку пред, овие се, знаеме, крај на 18 век. Но меѓутоа, они се буквално пресметаа на нив на таков начин, класично, она монтањарски. Значи, Гордан, кој е твоето... И само, знаеш што е најинтересно, ова морам да го кажам. Ајде. Овие, оваа страна, губитниците буквално во целиот тој судир, идеолошки, треба акцент да се стави. Ја пак ќе речем, тоа е една од алките, за многу важна во сите случувања за распад на партијата. Јас кажувам распад, се распадна таа, а што остана на папир, она да постои сега као левица, тоа е веќе друга приказна, нели? Друга партија, ова. Да, но меѓутоа, од друга страна, тие тогаш беа тешки опортунисти, они не сакаат да се спротивстават. Ниту имаа знаење, и покрај тоа што тврдеа дека имаат, дека, не знам, се начитани пар екселанс, потковано политичко, идеолошки, они не сакаат да се спротивстават на безумието. А сега као глумат жртви. Не, па он од нив направи секта, они и претходно беа секта. Сега у еден социјален центар си прават зимница, дечките. Што толку се маргинализирани. Никаков кредибилитет веќе и легитимитет немаат тие, поготово да говорат за лева идеја во Македонија. А па од друга страна он и неговата тајфа, тие десетина луѓе кои го поддржаа тогаш со која презеде партијата, они се монтањари и они јавно тоа, они се гордеат, нели, со Робеспиер, со монтањарите, нели, како се пресметале со жирондинците, но меѓутоа оној кој познава добро историја сепак знае и како завршија монтањарите, или на крај господата од високите клупи. Така. Гордан, дали сметаш дека можеби сте направиле некој пропуст, своевидна грешка околу него во партијава? О, одлично прашање, Трајче. Гледајќи дека сега што се случува во парламентот, не, какви се грешката со него. Не, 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 грешката не е само со него. Од многу други луѓе дека он бил човек што не бил многу стрплив, значи многу потпаллив, многу конфликтен човек. Тоа јас не го говорам, него тоа е легитимно да бидеш импулсивен. Но не е Не смееш во реал политика. Но не е легитимно не смееш во парламент да се кршат такви работи за не Не би сакал да коментирам. Јас сега зошто би коментирал јас тоа што се правело? Дали се направи некој пропуст, некоја своевидна грешка? Еве, кога веќе ме прашуваш, еве, не сакам да бегам од прашањето, еве, кога веќе ме прашуваш, мое мислење само накратко, значи нема да одолговлекувам, за случувањето во парламент, кршење, тоа уништување. Тоа им го овозможува Имунитетот. Имунитетот, не бе, значи, имунитет на пратеник и он може да прави што сака. Но да се разбереме, значи, тоа се оди на товар на граѓаните. Значи, ние даночните обврзници тоа мораме да го платиме. Ние го платиме. И тука баста, што би рекле италијаните. А грешката каде е направена? Грешката не е само со него. Со него, значи, грешката ние кои иоле малку имавме, значи, познавање на внатре партиско раководење, поготово нешто што припаѓа на лев идеолошки спектар. Тешко е, значи, без искуство, немаме ние политичко искуство. Ние имаме улично некој искуство, кажав ја, протести, ова, она, граѓански реакции, сето тоа, но меѓутоа ние сме сите без политичко искуство. Но одредени луѓе, како јас и уште имаше таму, имаше феноменални луѓе. И ден денес има феноменални луѓе кои се поради идеолошка причина сѐ уште во таа партија. И драго ми е што се таму. Зависи како ја процениле они ситуацијата и што сѐ препознале како идеја во денешната партија. Тоа исто е легитимно и ја не спорам. Би се вратил во оваа сегашна левица? Не, па јас денес, ако веќе некош ми поставиш прашање дали сум излекол поука или школа од сето тоа, јас ќе кажам вака. Значи, денес ми е мака што зедов јас во суштина да правам партија со такви луѓе. Политичко, идеолошки луталици, значи. Еве, ќе користам сега србизми, во сите од нив, буквално, али во 90% чучи дијалектичка незналица. Значи, они не се свесни, значи, колку не знаат. Само. И јас им укажував на одредени работи, дека таква партија, за да градиш ти на долг рок, мораш да познаваш добро и теорија, пошто уште Ленин рекол пред 100 години дека теорија без пракса не оди, ниту пракса без теорија не оди. Ние почнуваме со пракса, но меѓутоа мораш да си теоретски поткован. Ја им реков, луѓе, значи, ние мораме да направиме одредени тела кои ќе бидат задолжени за школа. Како што била Кумровачката школа у времето на СКЈ. Значи, ние треба да имаме едно тројца до пет луѓе кои ќе профилираат кадар и кои ќе бидат одговорни за селектирање на тој кадар. Ние, јас и одредени такви луѓе кои имаме доволно, значи, минал труд во теоријата, значи, зборувам во политичката теорија, дека треба да профилираме млади луѓе кои ќе бидат носители на политички одлуки кога таа партија еден ден ќе стане системска партија и кога ќе има многу поголема тежина и многу поголема одговорност во државата. Ја не видов дека се ствара кадар во левица. Таму беше буквално башибозук, не се знаеше кој пие, кој плаќа. Се верува, Трајче. Така. Значи, иако им давав такви, иако им давав сугестии дека треба еден не само да биде задолжен за меѓународните контакти. За да се направат меѓународни контакти, треба да има барем минимум 5-10 луѓе кои ќе остварат веќе со етаблирани политички носители во одредени држави. Не мора да се на власт, може да се во опозиција, но да се створат линкови, поврзувања, значи. Сега нема такви тела во партијата? Има, има задолжено и сега за меѓународни односи кај нив, човек кој е задолжен. И не ме интересира тоа како функционира и на кој начин и кого се контактираат. И впрочем, кој нив ги смета денес како релевантен политички фактор кој егзистира на левиот спектар? Ако гледаме реално, во левица има лево останато само во името. Друго, све е десно. Се е десно. Но сепак Национал-шовинизам, значи, екстремно политички популизам има. Они сега ќе демантираат дека не се на десно, еве нека си на лев. Па и лев популизам постои, па Лаклау и Муфе пред 50 години теоретизираат, значи, дека постои лев популизам. Па и во цела Европа постои и лев популизам и десен, паралелно. Но меѓутоа, колку можеш ти да бидеш фактор кој ќе ги повикаш масите, значи, кој ќе ги собереш, дај да видиме кого можат они денес. Но сепак не ми одговори на прашањето дали би се вратил во оваа сегашна левица. Дали во некое идно парламентарно мнозинство не, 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 може не, да те видиме во парламентот? Не постои левица, каква, Трајче? Значи, јас прво за себе со гордост кажувам дека сум комунист. Значи, комунизмот не треба, ова морам јавно пред сите ваши, значи, почитувани гледачи да го кажам дека комунизмот како најголем баук во историјата на човештвото, значи, бил поставен. Убедливо. И ден денес се бркаат, значи, вештерки. Комунизам, кога ќе се спомне комунизам, страв и трепет. Никогаш не постоел комунизмот на земјата, значи. Комунизмот не е ниту политички систем, ниту идеологија, ништо. Он е состојба на свест. Значи, на ума. Значи, за 3, 4, 5 илјади години можеби ќе има комунизам. Значи, за неколку илјади години, да. Но меѓутоа, она што беше како обид, тие социјалистички обиди сите низ историјата, значи тие преодни форми, видовме дека за жал пропадна, не можеше да му се сопротстави, значи, не можеше, не му се спротистави воопшто на капитализмот. Гледаме дека капитализмот остана единствен систем. И дури не е ни систем. Ја во еден наврат, во една колумна моја за Нови пламен напишав за комунизмот, во таа колумна, впрочем, дека он е своевиден жив организам, самоодржлив. Он не е ни политички систем, он не е идеологија, он не е ништо. Он е самоодржлив организам кој во одредени констелации на ова човештво се самоорганизира, значи. Интересна теза. И сега кога треба да се надвладее, па кој ќе се надживее кога свеста. А гледаме, само што не паднал, еве само што не е срушен, кој ќе го сруши, Кинезите, па таму имаме државен, кејнезијански вид на капитализам. Кога сме околу паѓањето, постои едно столче со три ногарки. Едната ногарка, ако нормално дека столчето, ако е на една ногарка, знаеме дека ќе падне. Ако е на две, може да падне, може и да не падне. Ако е на три, нема да падне секако. Дали левица, бидејќи сегашната левица ни се прикажува дека стои на една нога, дека си се самостојни, дека сами и така натака. Дали мислите дека некој стои позади оваа левица или не? Не мора да стои никој позади неа. Во кулоари може да се зборува кој се стои. Имаме слушано дека едно време лево, па десно, па сега Не, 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 па они не прават, нема, ја не гледам такви политичко-идеолошки претумбации. Они се десно, луѓе. Пред да се запрашам, имаше, нели, избори локални во Тетово и видовме дека на изборна листа, значи, од сите 15-20 кандидати колку беа, не видовме ниту еден Албанец. Во мое време, кога јас бев дел од таа партија, со гордост можеше да се каже дека партијата беше дом за сите, значи, заедници. Значи, имаш и Албанци, и Турци, Како не, па, познавам ја луѓе кои беа Албанци таму, значи, и тоа беа невероватно квалификувани Албанци, значи, кои се залагаа за граѓански концепт на оваа држава, кои има интегритет да го кажат тоа, кои може слободно на албанскиот кампус да им речат: „Луѓе, полека, не можеме да градиме, значи, ваква држава кој вие сакате да градите држава, значи, преку рамковен или не знам како.“ И тоа сега, колку оваа левица, значи, ако треба да кажеме како ќе се одвива, значи, со левица, нели, во блиска иднина, левица е таа, она постои, ќе биде уште подобра, уште појака, уште појака ќе биде, значи, може ќе дое моментот кога ќе имаме 10, 12 пратеници. Значи, они можеби се јавиле, тука има еден парадокс, значи, општествен парадокс. Ако ние ја сметавме левица како авангарда и како во нужно време, значи, во една констелација на односи на Балканот, дека Македонците, поготово после 91-ва година, перманентно доживуваат криза на идентитетот. Јас можам да го кажам тоа и за другите. Тоа и во Србија имаме, која е далеку помоќна и поголема нација, перманентно доживува криза на идентитетот. Тоа сите овие нации, значи, во постсоцијализмот доживеа една голема криза на идентитетот, а никој не зборува за економска криза или за било кој вид на криза. И левица, наместо да биде она што се вика тригерот, значи, дека во таков нужен момент треба да поведе дел од масите, значи, маргинализирани, уништени на секој начин, дали работничка класа, дали пензионери, дали студенти, овако, сега доаѓа до таква ситуација да таа левица зборува за устав, зборува за преамбула, зборува за знаме, за химна, за бугарско малцинство во уставот, и тоа све со лоша конотација, за враќање на името, за излегување од НАТО. Кога сме кај името, кажи ми, кога се менуваше името, Левица имаше двајца пратеници во парламентот. Па не видов да падне ни една сјалица, ниту па, Ма, одлично поентирање, одлично поентирање, Трајче. Монитор не падна. Ништо не се скрши, се беше фино. Поентираш тука, поентираш, еве, ја би рекол, зошто не ги одбија уверенијата, зошто ги потпишаа под Северна? Требаше да ги одбијат и да речат... Северна не постои, тоа е вештачка работа. Да, да, требаше да речат: „Господо, ние не сакаме да потпишуваме уверение, ќе го вратиме мандатот на народот, на оние кои ни избрале. И ние нема да зимаме плата од 120.000 денари, од 2000 евра.“ А јас па чекав да падне сјалица некоја, таму нешто да се случи, ништо не се случи. Не, не, ја, на пример, очекував дека они ќе бидат доблесни. Нешто јако така, пошто мажи, викам. Не, не, не. Добро, јас сега помалку сакам да бидам и саркастичен. Ја очекував. Ама, нормално, не. Ја очекував, значи, они да имаат доблест и да речат: „Не потпишуваме со Северна.“ Значи, ти беше убеден дека они нема да потпишат? И се прелажа. Значи, саркастично. Инаку бев убеден дека ќе потпишат со Северна. Пошто, види, тоа се лукративци, да се разбереме. Познавајќи ги ти веќе со години, знаеше дека сепак тоа е само... Да, тоа се види. Тоа се лукративци, значи, да не зборуваме дека се и популисти и нормално дека ќе ги потпишат. И Па не е нормално, ама... Не, не, нормално е, нормално е во ваков менталитет, значи, во ваков генетски код, поданички на македонците. На друга, да, а од друга страна, да, од друга страна, значи, се зборува она што народот сака да го слушне. Значи, тоа исто као во капитализмот, претприемаштвото, продаваш она што се бара на пазарот, нели? И слушне и види. И кондуре. Да, нема, кондурите подоцна дошле, ја не ни знаев. Некој Имаше таму печати? Не знаев, еве, ја не знаев дека такво нешто има, зашто ја на радар ги немам повеќе, не се интересни они за мене. Дури не ни сакам мислење веќе во поново време да кажам за оваа левица, но веќе ајде ја прифатив поканата твоја лично и сега кога веќе отворивме тема за левица, па падна. Чисто си правиме еден пријатен, се надевам дека разговор и Не, не, врете, врете, но она, да ја завршам само мислата да кажам дека да, за жал, во овој историски контекст, излезе дека левица оваква каква е, која припаѓа на десниот спектар, е нужно зло и е потребна на македонците. Зашто македонците секогаш барале во својата историја месија, некој што ќе ги поведе. И сега најверојатно левица, Димитар ви стои како еден месија, па, така, со не знам, ево ти го велиш тоа, јас велам дека левица е Не, викам, месијата. Велам дали ви стои. Дали ти стои како месија, пошто спомна месија? Не, левица, кажувам дека А левица месијата. Како партија, значи, Левица, ја гледаш левица. Како месија на Ако треба сега, ако Христос бил првиот криптокомунист кој Па и он чекорел имаше по брада. земјата, да, и он имал брада, значи барем така кажуваат, нели? Така, така, така. Преданијата усмени, пошто нема пишани. А ако он бил првиот криптокомунист, значи во таа Имало. кумранска заедница имало зародиш на комунизмот, нели, делењето со лебот и рибата, колку луѓе ќе нахраниш, тоа е почетен стадиум на комунизам, да не се лажеме, значи. Значи, ќе дојде Димитар дека му бил идол. Не знам, еве, ти го велиш тоа, јас мислам Укршењето дека на монитори на левица, све. Не, левица е таа кој веќе он ја експонира, левица е таа која ќе биде месија која ќе го избави од заточеништво македонскиот народ. Значи, гледате такво нешто во сегашната левица? Нешто попут Давид кој важи за евреите во нивната традиција, или Мојсей, ајде уште подециден да бидам. Интересно. Левицата на Балканот, малку да оставиме нашата левица нека Ба, редно беше, одмори Трајче, малце. ме уби, човече. Балканска левица, па Левицата постои на таква Балканот. левица, да, постои таква левица. Дури на власт дојдоа, значи, еве ги во Словенија се на власт, значи, левица, словенечката партија левица, они се формирани година, Нашата левица има контакт со таа левица? Не знам. Не знам дали Во има, твое време се сомневам. Во мое не. Ја правев обиди, значи јас контактирав Значи, со ти беше тој контакт. еден од луѓето, не Лука Месец, Лука Месец е министер, значи и кај нив е централен комитет има, значи нема претседател на партија. Во Кај нас Хрватска има. Кај нас сега има претседател на партија. Сега има, сега има, да, сега има. Така било најдобро, затоа така одлучиле. Дека аклимативно За треба месијата. да биде избран и избран. Него, мислам дека таа тема ја затворивме да се Во кој правец се движи Балканската левица, многу тешко. Во вакви, значи, услови на длабок империализам, значи, вако перфиден капитализам, кај што истурена агенда има капиталот, каде што се труди да ги финансира и левите и десните по секоја цена, значи да направи раздор внатре во самото движење, е многу тешко да се каже денес дека има левица. Значи, види, генерално секаде каде што почнало, поготово ако говорам овдека, пошто ми е голем дел, големо познавање имам за балканската левица. Знам, да, затоа и те запрашав. Генерално, во Словенија екзистира таква партија и во Хрватска. Во Хрватска е Радничка фронта. Меѓу другото, ја знам Катарина Пеовиќ, она во еден наврат беше и исто пратеник во Хрватскиот сабор. Оваа година на избори не успеа, значи, мала партија и таму се случија внатрешни превирања, се отцепија фракции, заминаа жени поради наводен шовинизам во партијата, као кај нас исто што се случуваше. Хрватската и Хрватската словенечката, левица, дали, значи, имаат нешто слично со нашата левица? Сега не, на времето има, да, во голем дел, самото раководење на партијата, значи, голем дел внатре во самата партија беа, се залагаа, значи, за воведување на демократски социјализам, значи, што е едно феноменална идеја, значи, во едни вакви услови. Не можеме денес да говориме за класично работничка партија или за класично комунистичка партија. Тоа време, значи, е завршено, каде големите комунистички партии пред се беа, значи, задолжени за наобразба на масите. Им даваа упати за акција, значи, и како да бидат политички, општествено и на било кој начин одговорни. Значи, али тие партии не постојат и ние треба да се помириме веќе со тоа. Значи, треба да видиме денес во еден демократски облик како социјализмот, значи, треба да биде имплементиран на една висока социјална основа. Например, одредени даноци, значи, во државата, дали, колку треба да се оданочат богатите, кои сектори треба да бидат финансирани за да одредени групаци бидат заштитени длабоко внатре во системот. Па колку е контрадикторно, дури парадоксално, мене ми излегува дека одредени капиталистички земји, пази, не се тоа социјалистички земји, не може да биде социјалистичка ако средствата за производство се во рацете на капиталистите, говорам за Скандинавија, Шведска, Данска, они се такви социјални држави, каде преку даноци од 30 или 40 проценти, кај нив имаат платено се, од бесплатно здравство до не знам што. Во најперфидните капиталистички земји. Сега, не сакам да ја спомнувам, нели, САД, таму можеш да буквално се срушиш на улица, никој нема да ти пријде. Но еве ние Европа. Па и кај нас е така веќе. И кај нас е, за жал. Па, зашто никој не сака да зборува, значи, дека треба јавното здравство да функционира на највисоко ниво, дека никогаш не треба во интегритетот на јавното здравство да се чепка, приватни да влезат, таму капиталисти, значи, да кажуваат што треба да се прави и како. Ние направивме со овдека, со одредени клиники, се залагаат за медицински туризам. Мислам, каков оксиморон, каков е тој Трагедија. Каков е тој медицински туризам? Тоа не ми е јасно мене. Како може да биде туризам, а да биде медицински? Ќе одиш на прошетка и а ќе ти извадат бубрег и ќе ти, да, стават друг здрав бубрег кој ќе го платиш, не знам, карикирам, неколку десетини илјади евра. Ќе имаш медицински водич. Или како у образованието треба да се чепка да имаме приватно образование? Значи, тоа нема логика. Значи, тоа се столбовите на едно здраво, функционално општество. Судски систем, образовен систем и медицински систем. Па, ние не сме ја уништили, ние после 91-ва никогаш и немавме функционална држава за да биде уништена. Па види го образованието, да не се лажеме. Ако погледнеме поготово 2006 година наваму, ова све што е излезено, дали се работи за основно образование или високо образование, тоа е така деградирано на таков начин. Јас гледам само, еве, се почнав со еден неблагодарен речник, лоботомирана маса гледаме. Значи, по улициве, по јавниот превоз. Но да, сега дадовме акцент на нашата левица. Гордан, како помина? Што мислиш? Дали прашања беа тешки или? Ба не, да не имаш некои други прашања. И јас само можам да посакам да те видам повторно тука и во некоја друга емисија да позборуваме на многу други теми, пошто има други теми. Подкастов, ваков концепт, во кој нудите, значи, луѓе да проговорат за работи за кои многумина не сакаат во мејнстрим медиумите да говорат, или тоест им е ускратено правото да говорат. Почестен сум. Нормално, за да сакав народот да те дознае, да те види, тие што не те знаат, многумина те познаваат, но има луѓе што не знаат нормално кој си ти, кој сум јас. Сакав тие луѓе да те запознаат. Па добро, јас сум неважен човек. Знаеш како, Трајче, искрено, никогаш не сум барал публицитет. Никогаш не сум пишувал за македонски медиуми, не сакам да работам. Важно е оние кои ме знаат, поготово надвор од оваа држава, кои знаат дека вредам, ми понудиле соработка со некои, ден денес сум во комуникација, пишувам со некои, веќе престанала, нели? Значи, едноставно сакам да те представам на македонската јавност како и што заслужуваш. Ако мислиш дека е потребно тоа, еве, стојам на располагање. Повеќе за сегашната левица. Но во некоја наредна емисија се надевам дека ќе говориме и на многу други теми. Па ќе говориме и за меѓународна политика, можеме да проговориме, значи, и за општо, не знам, за култура можеме, за уметност да За се можеме со добар соговорник како што си ти. Ти благодарам многу на гостувањето, се надевам дека ќе се видиме повторно. Моја маленкост. А на вас, драги мои, останува уште да ви се заблагодарам што не изгледавте до крај. Нормално, секогаш ви кажам, ако ви се допадне ова видео, стиснете лајк, сабскрајб и нормално дека треба да го споделите за да дојде до поголема маса на народ. И исто така ја користам оваа прилика да ви кажам дека сите од вас може да учествувате во нашиот подкаст, сите што мислите дека имате нешто да кажете, некој проблем, а ние ќе се обидеме да го решиме по пат, по медиумски пат.